Мостот на река Брегалница, кој ги поврзува општините Кочани и Зрновци, се очекува да биде комплетно изграден до почетокот на месец август годинава, изјави градоначалникот Блаже Станков. Со подобрувањето на временските услови се интензивираат и градежните активности за навремено да се завршат работите и мостот да профункционира. На мостот интензивно се работи, навистина, мислам дека изведувачот сака да го запази времето на изградба. Јас очекувам дека навистина овој рок нема да се продолжи, че рокот некаде е средината на летото да биде мостот конечно дури и пуштен во употреба. Со оглед на тоа што интензивно се работи на поставување на носачите на мостот, така да навистина, значи, ако продолжат со оваа темпо, можеме да очекуваме дека средината на летото, односно почетокот на август месец, да имаме сосема нов мост и со тоа веќе, значи, да обезбедиме непречено поминување преку реката Брегалница. Инаку мостот на река Брегалница беше оштетен од поплавите во февруари 2015 година и од тогаш до денес на жителите кои секојдневно поминуваат по овој патен правец им е отежнето движењето во сообраќајот. Со овој проект ќе се реши еден голем проблем за жителите од овие населени места.